Во годината што минува, заедно патувавме низ прекрасни приказни, разговори и информации со наши сограѓани, кои се тука, но и некаде далеку. Нашата локална заедница е навистина исклучителна, а вие, драги наши верни следбеници, ја правите уште подобра. Ви благодариме што со нас поделувавте приказни, успеси, информации и моменти на инспирации во тек на целата година. Секој ваш коментар, секоја споделена фотографија и секој ваш одговор на наша објава ја чини нашата заедница живописна и динамична и се надеваме дека и понатаму, заедно со вас, ќе продолжиме да растеме. Нека новата година ни биде исполнета со нови пријателства, инспиративни дискусии и меѓусебна поддршка. Пробиштит инфо на сите наши сограѓани им упатува најтопли желби за среќа, љубов, здравје и успех и во новата 2024 година. Срекни новогодишни и божикни празници!